завршувањето на короната би сакала да биде воведена повеќе практична настава за сите ученици. Да се одржуваат повеќе дополнителни и додатни часови, сѐ со цел да се надокнади она што било тешко да се достигне со онлајн учењето. Да се вратам во училиште во кое ќе владее разбирање и почит помеѓу сите наставници и ученици. Да започнува во 9 или 10 часот, а не во 7 или 8. Би сакаја све да се врати по старо. Учење и настава да е без ограничувања и рестрикции. Дружба да е без маске и дистанца. Едноставно све да си биде како порано. Промена и реформи во дигиталната писменост, воведување на целосна дигитализација на образованието и воведување на медиумска писменост. Да се додадат повеќе клубови со цел учениците да најдат повеќе хобиња. Образовниот систем, односно професорите или МОН или кој и да е, да прифати да ги слуша едноставно гласовите на учениците повеќе и е спремно да одговори на нивните потреби и барања. Би сакал да видам имплементација на придобивките од онлајн наставата и наставата со физичко присуство во еден нов образовен систем. Мислам дека би било супер ако по завршување на ситуацијата седнеме сите заедно на една иста маса од сите сфери, од сите аспекти и да го разгледаме образованието за да дадеме еден заеднички план како тоа може да се подобри.